Отвори ми своја врата, јас сам човек кој куца, верни слуга што те воли. Прекини да се дериш, цела плажа во нас се гледа. А, маче батуле, нека гледа, бе, има шо да види. Гледај, бицепс, трицепс, шнапс. Ајде, ајде, не туку се стегај, седи овде. Каде бе, маче батуле, на сонце? Да, сакам да се сончам. И клај та бурмата на рака, ајде. Бурмата? На ова жештина бурмата да ја клавам? И пази тебе да не ти изгорат тие оперските пејачи шо ги кладе. Зеде, кладе, батуле оперски пејачи тетовира. Ич да не бериш гајлети. Јас ако изгорам, за мене лесно. Ќе се напијам, маче батуле, Виагра и готово. Чекај, чекај. Шо ќе ти е Виагра за изгорениците? Како бе, шо ќе ми е Виагра? Е, да ми одржи чаршафот испраен, да не ми лепи на изгореното. Легнам малце се посунчам. На сенка. Ајде, одам јас пак. Каде ти пак? Кај одиш пак? Ќе пиеш на шанкот, а? Не пијам седум дена, ништо се немам напиено, ти гледаш. Одам да пливам. Многу мерак ти по пливање во последно, шо е работата? Па види бе, злато бе, види каква убавина е ова, божева е убавина, одам јас пак. Тато, може да дојдам јас со тебе? Не. Не, злато, тато оди да плива во длабокото, ти си мала, може да ми те фати некој грч. Ајде, одам јас. Е, бе, стоко една пијана, бе, бе. Извини, брат. Извини. Извините, госпоџице. Госпоџа. Добро, госпоџо, извините. Јас сум само пролазио ту, знате, горе-доле, и онако случајно, знате, ничим изазваним, видео сам да ви имате тако добре тетоваже, да е то заиста нестварно. А стварно? Ма нестварно, госпоџо. Па хвала, хвала ептен. Извините, ако се ја не лажем, оно заиста ако се не лажем, тој е ту оној прочувани тенор, Пласидо Доминго, јел да? Па да, тај е, тај е. Да, да, ја, госпоџо. Извините, ако ние на одмету и ако вам ние неугодно, ја бих вас замолио ако може да га пољубим Пласидо Доминго, или е тој мој велики идол, знате. Ја се просто дивим негови креации. А, да го бациш? Да, тако, да го бацим, да. Па баци го, баци го. Да, може. Да, па може. Хвала, госпоџо. Јао, Доминго. Јао. Љубим те, Доминго. Хвала, госпоџо. Хвала ептен. Хвала најлепше. Хвала, хвала. Ето мене, ето мене. Пак почна шантаж бе ко вчера, пак почна. Од браноите ми е срце. Па не пливај бе срце ако ти од браноите. Еве седни си, ручек ќе ти направам. Зошто пливаш? А, не. А? Не, ќе одам јас да се шлакнам уште еднаш, да се изладам, да се шлакнам. Мамо, може јас да одам со тато? Не, не може да одиш со тато, ти кажа дека има грчои во водата. А тато? Татко ти има животно осигурување, ти немаш. Извините, госпођо, опет ја. Да. Да, ја сам мора да дођем опет, јер остало је нешто у мојој глави тако неодрађено. А са ваше друге стране ноге, ја сам приметио да је то прочувени тенор Хозе Карерас, јел да? Па да, тоа е, тоа е, да. Јао, госпођо, јао, јао, госпођо. А, па шта? Ја, па ја се просто дивим на тај тенор, не знате, ја просто останем без даха, знате, тоа је нестварно. А стварно? Ма не, нестварно, госпођо. Јао. Ја бих вас замолио, ако није на одмету и ако није проблем, да га пољубим и њего. Да не остане он покусо, знате. А да го бациш? Да го бацам, да го бацам, да. Па баци го, ајде. Да, хвала, хвала, хвала пуно, госпођице, госпођо, како год. Јао, Хозе, јао, Хозе, љубим те. Извините. Нема на што. Хвала лепо. Да. Хвала. Довиђење. Довиђење. Ето мене, ето мене. Не можеш да стоиш, бе, дали ти си за пливање? Многу пливам, злато, многу. Се спремам за Дигитрон. За што се спремаш? За маратон. Свински? Говедски. Тато? Да? Свинските колбаси се прават од свиња? Да. А говедските од говна? Не. Не, мислам дека клават малце месци и во нив. Нема логика да ги прават само од тоа. Ајде, одам и јас, одам и јас да попливам малце. Извините, госпођо, опет ја, знате. Да. Извините, ако није на одмету, ја сам морао да се вратим назад, јер остало је нешто што ме копка у мојој души, знате, јер ви сте една тако велика уметничка душа, да је то заиста нестварно. Стварно? Ма нестварно, госпођо. Нестварно, знате, ја морам да вас питам, да вас замолим, ако није на одмету, знате, ако није превише, извините, молим вас. Таму у средини мора да стои прочувени тенор Лучијано Павароти. Са брадом, знате. Три тенора, не? Извините, госпођо, ако није на одмету, ако заиста вам није проблем, да го бацим и тај велики тенор Лучијано Павароти. А да го бациш ти, Батуле Шабан Шаулиќ, во келајцата?